Во жестоката дебата која се одвивала во општината Рокдейл во Сиднеј, Австралија, победиле македонските советници. Тие се избориле во оваа општина да се прослави денот на независноста на Македонија и покрај жилбата на грчкиот советник Ендру Цуонис, Македонија да се именува како Пајарама, затоа што тоа било во согласно со барањата на грчката заедница. Цуонис барал да се гласа против прославата на денот на македонската независност, што треба да се одржи во Рокдейл на 7 септември на King Street. Кран Чонико, што е мој другар, го стопира ове Ендру Цуонис, што е грк од грчката заедница, му каза не смеј тој да збора за нашето име, кој е не е ништо со општината и дека ние нашата општина имаме 100.000 луѓе, од тие 48% се родени од други држави. Нашата општина имаме други наци, имаме и крци во наша општина, ама ова е вториот пат од грчката заедница пробаше да стопира македонската заедница да има фестивал недела во нашиот град Рокдейл. Македонските советници Бил Серафимовски и Никола Смицковски го обвиниле Цуонис за потикнување национална омраза меѓу македонската и грчката заедница во Австралија. Во една улица ние што имаме направено кој за фестивали, ти биди ова година имаме денес општината која е знамена во улицата и ние почекаме доста наши македонци да дојдат на тој ден. Ама Грко пробаше да проба да стопира и кога дојде на гласенето, тој сам беше на гласенето, беше против за македонска заедница да прават фестивал во нашата општина. Во општината Рокдейл живеат околу 10.000 македонци. Таа важи за една од најголимите македонски заедници во Австралија.